Përshëndetje të rishikues të nderuar, jeni me emisionin Mundo Klan këtu në Klan Maqedoni. Vazhdon kampionati botëror i futbollit Katar 2022. Përmbyllet xhiroja e parë e fazës së grupeve. Nga dita e sotme veçohet fitoria e Zvicrës, Portugalisë dhe Brazilit. Për këto dhe për shumë çështje tjera që lidhen me botërorin Katar 2022, sonte do të flasim me Borshe Hristovin, trajner i futbollit. Borshe, dorëzoj të të vëmë si jetë. Dorëzoj. Me kolegun gazetar sporti Zoran Nikolovski. Dorëzoj. Dorëzoj Nairo. Dhe kolegun tim Shaban Sinan. Mirëmbrëma. Evo za početok. Prv pat svetskoto prvenstvo ni se slušava o tekot na zimata. Koliko uspevate poradi obvrskite работните да ги следите надпреварите за љубителите на фудбалот е вистински празник. Пиеш утринското кафе, ќе си легнеш во 11 па до 10 на вечер, ако ти дозволува треба. Колку успевате да ги следите сите овие надпревари? Па добро, прв пат се дешава вакво да биде светско првенство во овој период на годината и секако дека ние сме навикнати да го гледаме светското првенство во лето. Да. Сега се сасвим другите климатски услови во моментот кај нас и сигурно дека малце е специфично гледањето, меѓутоа сигурно наоѓаме време, наоѓаме можности да ги пратиме колку можеме утакмиците средувајќи ги нашите обврски што ги имаме. Да. Приватни и со работа. На краиштата светското првенство на секој 4 години. Да, па добро, светското првенство тоа е наша работа, да следиме и да работиме. Да. И да ги гледаме затоа што секако тука го гледаме најдобриот фудбал во моментот што се игра во свет. Да, да. Зоки, колку работните обврски ти дозволуваат да уживаш во фудбалската игра, знаеме дека... За нас спортските новинари на некој начин тоа е и некоја привилегија да го работиш тоа што го сакаш, секој го сака фудбалот, кој сака фудбал ќе најде време да гледа, така и ние, заедно со работните обврски следиш и фудбал, мораш да следиш, затоа што и после тоа мора да направиш и некој прилог за... Една слика стана вирална денеска во... Имаше еден навивач јапонец со фала ти шефе што ми даде две недели одмор. Да. Дали сите ли тебе ти дозволува вака да уживаш во фудбалот? Па секој кој работи новинар знае дека новинарството на некој начин е слободна професија. Значи новинарството не е стрикно врзано со канцеларија. Постојат настани кои мора да ги посетиш, меѓутоа постои начин на кој треба и да го подготвиш дневникот, да ги подготвиш информациите, а тоа е следењето на спортските настани. На некој начин тоа е една професионална обврска, меѓутоа бидејќи сме повеќе колеги, наоѓаме време и со замена и да погледнеме некој цел, не може сите да ги следиш, тоа не е можно, тоа е многу време, меѓутоа ќе си одбереш што ќе следиш, а најчесто има време за оние вечерните надпревари како што беше дуелот со Бразил Србија. Да си на лице место. Ти имаш такви искази, че зборуваме подоцна. Така е, мене тоа се си има своје и своје да. За тоа треба многу време, па и шефот да ти дозволи. Денеска имаше 4 интересни надпревари, Шабан ќе ни ги покаже резултатите, па после ќе ги дискутира. Со прв фундимиш ме 40 тежбилуара на групен ГДХ, прфундови раунди и пар на тет групет, е кампионатот ботрор та футболит Катар 2022 прфундимишт уж видлуа на 16 ндеше пред те цилеве 12 ндеше кам прфундуа ме фиторе дhe ка 4 баразиме да те па голя крет кам прфундуар ме резултат та барабарт 0-0 се прекет ндешеве те сотме то те тексуем се уж видлуан 4 ндеше на групин Г Звицра Камеруни 1-0 ме ње гол то ветам ќе шеној Емболо на минутен е 28. Кат ндеше си пас информатаве, пор информатат си дукет нук ја на тоа реалитет, се пркет тифозве, суат се јан ка пасур дикунте 39.089 шикуас мир, по фактикишт на трибуната са дима шивите шум вендете шпраста. Ndeshje tjetër që ishte edhe një ndeshje më interesante që është pritur vërtet me padurim nga tifozët e futbolit, ishte ajo mes Brazilit dhe Serbisë.
ndeshje e cila përfundoi para pak çastesh, përfundoi me rezultatin 2-0 për skuadrën braziliane, cila me të vërtet po duket se është kandidati kryesor dhe favoriti kryesor për titullin kampion bote. Autori dy golave është Richarlison në minutën e 62 dhe 73. Në këtë ndeshje deri më tani si duket ka patur më tepër tifoz dhe atë sipas informatave që janë nga interneti ka diku 88.103 tifoz kanë qenë të pranishëm për të ndjekur këtë ndeshje. Ndërsa në grupin H gjithashtu u zhvilluan dy ndeshjet e fundit të raundit të parë, Uruguay Korea e Jugut përfundoi me barazim 0-0, këtë ndeshje e kanë ndjekur 21.663 tifozë. Dhe ndeshja që ishte mjaft interesante dhe mjaft tërheqëse, ku shënuan edhe 5 gola ndër mes Portugalisë dhe Ganës, përfundoi me fitoren e portugezëve 3-2. Cristiano Ronaldo shënoi golin e parë dhe ishte ky gol historik, për shkak se Ronaldo bëhet futbolisti vetëm i cili ka shënuar gole në 5 kampionate botërore. Pra, është, dy gole tjerë i shënuan Joao Felix në minutën e 78 dhe Leao në minutën e 80. Ndërsa për Ganën ka shënuar Andrea Aje dhe Osman Bukari në minutën e 89. Pra, 73 dhe 89, dy gole ka shënuar. Këtë ndeshje e ka ndjekur dikun të 22.662 tifos. Dhe me thonë, kjo është sipas statistikës zyrtare. Do të thonë ka ishin katër ndeshje vërtet mjaft interesante. Nesër për starton xhiroja e dytë e grupit. Po, nesër sa xhiroja e dytë dhe atë zhvillohen ndeshjet e grupit A dhe B. Po. Shumë një datë në kratko rezime za dënështjet e nas tani, voto është nëse bashkë nëse sukullësuame, voto është ima službeni za navivacit, ama gledame polni stolici prazni. Ne znam se ga dali ti e ki kupile i ne odat na stadionu, i to je za diskutinat. Që počnemo od posljedna ta sredba. Izgleda deka Brazil ništo ne prepušti na slučajet. Nego snajde to како Аргентина и Германија. Може би повеќе се очекуваше од Србија. Кој е вашето мислење? Па добро, факт е дека и Бразил, и Аргентина, и Германија беа фаворити на сите три утакмици. Факт е дека индивидуално квалитетите се на страна на тие репрезентации. Не само во моменталната форма на тие играчи, него и кроз историја и традицијата е на нивна страна, затоа што знаеме колку пати бил Бразил светски шампион, колку пати Германија. Мислам дека Бразил 5 пати, Германија 4 пати. Да, Аргентина 2 пати, така да противниците беа без такво реноме. Меѓутоа денешниот фудбал покажа нешто друго за утакмиците во случајот со Аргентина и со Германија. Меѓутоа, денеска Бразил не дозволи да дојде во таква ситуација. Мислам дека цело време контролираше утакмицата, цело време знаеше што сакаат, цело време беа вршеа константен притисок на Србија. Е сега може би дискутабилно е и начинот и стилот што го одбрани Србија да влезе во оваа утакмица. Да се браниш против еден Бразил, тоа е. Па да, ако споредиме Саудиска Арабија како играше против Аргентина и Србија сега како играше против Бразил, мислам дека две фудбалски начини на игра, каде што Србија се бранеше буквално 90 минути со многу малци играчи идеше према напред, а за разлика од блокот на Србија беше многу низок, многу далеко од противничкиот гол, а за разлика од, например, Саудиска Арабија, која што покажа модерен футбол, покажа футбол кој што е и убав и за око, меѓутоа и дава резултат кога играте против појак репрезентација. Жаке, очекуваше повеќе, ајде да кажам, условно кажам, повеќе отпор од Србија на ова там. Па лично очекував дека Србија може да одигра многу подобро. Тоа е репрезентација со многу квалитетни фудбалери, меѓутоа
Мора да се каже дека задачата на селекторот во овакви репрезентации да успее да направи тим кој што ќе може да игра и тркачки да биде способен физички да се спротистави на репрезентацијата која е главен фаворит на овој шампионат, тоа е селекцијата на Бразил. Очигледно дека бразилците извлекле поука од поразите на Германија и Аргентина и ја игра онаа игра која што очекува да им донесе резултат, меѓутоа не брза, ниту па во ниту еден не дозволија противникот да дојде до ситуација да ја преземе иницијативата да им се закани. Ние се сеќаваме од постарите генерации, значи Југославија поранешно имаше голем број на звезди кои игра на светското првенство во Италија, меѓутоа Ивица Осимко селектор им даваше повеќе простор на оние фудбалери кои беа од втора линија, меѓутоа фудбалери кои ги извршуваа задачите, повеќе трчаа, повеќе беа подисциплинирани и така. Да, тоа знаеме што ќе беше ако. Да, мислам дека во оваа ситуација челенците тоа се викаат тие челенци. Да. Мислам дека во оваа ситуација селекторот на Србија има проблем, тука има многу звезди, многу фудбалери, меѓутоа дали тие фудбалери сите заедно може да го одиграат тој фудбал што носи резултати. Мислам дека тука ќе биде проблемот на Србија и против една Швајцарија која игра дисциплинирано, да, која е поставена на друг начин, кајде што има играчи кои се звезди, меѓутоа не се толку многу на број како во српската репрезентација. Недостасуваше Филип Костиш, не знам дали сега се работи за повреда или можеби намерата на Пикси Стојковиќ беше со други фудбалери да ја неутрализира. Та... Па добро, можеби Филип Костиш е тој тип на играч кој знае индивидуално да одигра, да пренесе топка. Такви играчи не достасува кај Србија. Значи, Србија цело време играше на својата половина. Да. Знаеш, тој балкански менталитет, ние секогаш пред секое надпреварување ги подгреваме и на навивачите, и јавност, може би и медиумите, ја создава тоа слика, значи, че одеме тамо на победа, втори круг до финале. Много го стапнуваме во терен, сосема и нешто друго. Како можеме, Пикси работел, колку што знам, и во Јапонија, може би тој прагматизам од Јапонија би требало да го пренесе и кај фудбалери. Сите фудбалери се професионалци, играат во најаките лиги. Сепак, мислам дека се очекуваше повеќе отпор од Србија, нападот одсечен. Значи, тука треба да се направи една ретроспектива. Српската репрезентација имаше проблеми во претходните години, дури не успеа да се пласира на голем број шампионати. Ги прескокна и европски и светски правенства поради, мислам, тој однос на звездите кон фудбалската репрезентација. И со доаѓањето на Пикси, за кого Српската Федерација одвои многу пари, дури му го плати и договорот во Кина, каде што беше тренер, за да го врати тука, значи огромни пари се платени, и Пикси успеа да на некој начин да направи таа кохезија со својот авторитет и сите тие звезди да ги врати да играат, некој предходно одбива, некој се жалеа на повреди, меѓутоа успеа да направи таа кохезија. И мислам дека самиот пласман на Србија, да, на ова светско правенство е резултат на тој успех на Драган Стојковиќ Пикси. Тој беше и председател на Фудбалската Федерација на Србија долго време, селектор, фудбалер кој играл долго со авторитет, секогаш знаел да се наметне и во Звезда и секаде каде што играше во светот. И сега е во еден, мислам дека ќе успее да најде начин наследните надпревари да го канализира тоа и со неколку нови играчи, можеби помлади играчи кои ќе се физички многу подготвени и се подготвени лично да дадат максимум на вакви надпревари. Сепак Бразил е Бразил. Мислам дека Србија и не се трошеше многу. Ако земеме предвид дека Бразил ќе победи Швајцарија и како се вика, Камерун, да. Тогаш значи ќе решаваат меѓусебните дуели на Швајцарија и Србија и на Гана и на Србија. Србија кога ги победи двете средби, ќе оди во следната фаза. Значи се во расите, како тренер, ова втората утакмица сега, првата кога ќе изгубиш, многу има психолошки притисок. Србија ќе игра против Камерун. Нерешено ќе зависи од другите. Сигурно ќе оди на победа. Како треба да се спрема една екипа во вакви услови? Кога грешките сега не поминуваат веќе? Па добро. Прво би кажал дека денес ке игра против можеби најтешкиот противник во на светското првенство. И можеби и тие изјави што беа пред почетокот, нели, и од играчите, и од тренерите, и од стручниот штаб, дека
кидат на победа, може би е тоа и знак и сигнал дека и они не беа уверени во тоа што го зборат и дека ќе кренат да добијат, да ја добијат утакмицата. И самата утакмица покажа како начинот на спремање и начинот на влегување во утакмицата покажа дека они не се дојдени да ја победат Бразил, него да излечат што е можно еден бод, да. И сигурно они се свесни дека утакмиците што следуваат сега со Камерун и со Швейцарија ќе одлучуваат за тоа второ место. Сигурно дека не е лесна работа да сега на стручниот штаб и на шефот на Стојковиќ, затоа што после таков пораз сигурно мора брзо да се средат редовите, да се главите разбистрат и да се спремат за наредна утакмица која што може би ќе биде клучна. Го следеше Камерун денеска, следниот предизвик е Камерун. Да. Па успеав да погледам и таа утакмица. Камерун е сериозна репрезентација. Да. Сериозна репрезентација со сериозни играчи, кои што ете сите веќе играат во големи клубови во Европа и мислам дека нема да биде ни малку лесна таа утакмица ни за Србија ни за Камерун, дека и за двете репрезентации ќе одлучува утакмицата за понатамошниот пласман на светското првенство. Очекувам дека ќе биде тешка утакмица, дека ќе биде тврда утакмица, меѓутоа сигурно и едниот и другиот селектор ќе спремат нешто што не го видовме во првата утакмица, затоа што ги скријат адуктите. Да, па сигурно секогаш никогаш не се отвараат картите, сите карти на првата утакмица. Така да, очекувам добра утакмица и се надевам дека ќе гледаме добар фудбал. Како ја гледаше утакмицата Србија Бразил, шалам? Јас и сега ќе реков дека Бразил е апсолутен фаворит во оваа утакмица. Јас имав прилика да разговарам со некои легенди од Србија, кои пред камера не ќе ја да зборува тоа, меѓутоа тие беа многу песимисти. Дека ќе биде голем успех за Србија доколку го поминува групата. Голем успех, викат тоа. Да, прв голем успех, што Србија има, секогаш има. Знаеш, една Италија не е на светско првенство. Има квалитет. Ова треба да биде секогаш јасно дека прв голем успех што си меѓу земјите 32. Да. И што велат дека голем успех? Голем успех ќе биде ако поминува групата. Во следната фаза. Да. А Бразил како? Бразил нема конкуренција, може да претрпи некој фијаско од некоја екипа, меѓутоа фудбал е тоа, може да изгуби од секога. Питајте тако е денес, како изгуби Аргентина, како изгуби Германија, може да и Бразил да изгуби. Меѓутоа ја не верувам. Ја сум директно многу имам поверење во Бразил, дека ќе помине до четвртфинал, а натаму Господ. Гледавме еден интересен, мощен интересен натпревар Португал Гана. Шаман кажа дека Роналдо испиша историја, стана првиот стрелец што постигнал голови на 5 различни првенства. Значи тоа 2006, 10, 14, 18 и сега 2022. Како ти се чини овој Португалија? Дали е зрела за некој изненадување да стигне до финал? Тука репрезентации кои се фаворити, да. Тоа се Бразил, Аргентина, Германија, Франција. Шпанија не се споменува меѓу тие фаворити затоа што имаат смена на генерација, меѓутоа од она што го прикажа на последното европско првенство, начинот на кој играат фудбал, значи немаат, Шпанија нема некои класични звезди, меѓутоа има еден компактен тим. Значи во таа група на репрезентации кои може да го освојат ова првенство, секако се Португалија, Шпанија, Белгија и Холандија. Може би и Уругвај, иако Уругвај денеска не остави некој впечаток, меѓутоа Уругвај е репрезентација која секогаш може да одигра и да отиде далеко, гледаме и на последните светски првенства, беше многу близко, дури да влезе и меѓу финалистите. Таа среќа што ја немаше. Хрватска исто е репрезентација која е за почит, иако дел од играчите кои се носители на играта веќе се во зрели години, смена на генерации, така е, и да не ја заборавиме Англија која игра со некој млад тим, меѓутоа игра полетно, тоа е репрезентација која може да одигра страшен надпревар, а може
да биде и да падне во провалија резултатски на крајот. Тоа го следиме. Значи, Португалија ставам во тие репрезентации, тоа е на некој начин Бразил број 2, репрезентација кој има квалитетни фудбалери. И покрај се што му се случува на Роналдо, сепак се гледа дека е лидер на оваа репрезентација, дека тоа е клучниот играч, дека го почитуваат со играчите, што не е случај во Манчестер Юнајтед и мислам затоа дека игра слабо таму. Значи Роналдо може сега, да ја однесе оваа репрезентација. Да, може би еден мотив повеќе, подобро да игра и да се ангажира повеќе од... За Роналдо, верете, Роналдо е човек кој заработи многу во фудбалот, кој доби многу од фудбалот, има многу награди, признанија, титули. Меѓутоа се гледа дека Роналдо е фудбалер кој е среќен само ако игра. Да. Ако игра, значи ако игра, тоа е неговата среќа. Друго не го интересира. Човек во години кога се вели за фудбалот, еве Боре Христов тоа најдобро го знае за фудбалери кои се во години како е да се дава максимум, тоа беше со нашиот Пандев. Да. Играше речиси до 40 години. Меѓутоа тоа е професионален кој го сака фудбалот. Тренира секогаш професионално, го дава максимумот и мислам дека Роналдо е веќе среќен тука меѓу своите колеги од репрезентацијата и тоа може на Португалија да ја донесе многу. Може ќе ве уверува ли денешто за игра на Португалија дека може, која велам меѓу да стигне подалеку, мислам до полуфиналите на ова светско првенство или може би уште е рано прва такмица? Па сигурно Португалија е Португалија. Е репрезентација која што сигурно очекува јавноста многу од неја. И сигурно е репрезентација која што покажа во последниве и светско првенство и европско првенство дека мора да рачунаме на нив. Денешната игра можам да кажам дека беше малце чудна у смисла што од 65 минути почна да игра. Да, фактички да, како почну такмицата, едните и другите беа резервирани. Значи, еден гол колку може да ја менува играта? Например, ако падне во 10-та минута, зашто да не падне во 10-та минута? Да. Па, добро. Првото половреме беше... Добро, кога... 21-ти на превари. Да. Концептот се прави секогаш и се држи до концептот додека имате поволен резултат. Кога веќе ќе немате поволен резултат, веќе морате да поменувате нешто, односно да барате начин како да стигнете до некој резултат што ќе ви одговара. Сигурно и утакмицата беше таква, до 60-65 минута, како што кажавте вие, беше неинтересна, со многу пасивни додавања, без иницијативи, без агресивност голема. Меѓутоа, како падна голот, така и се смени утакмицата и зашто кажувам интересно, затоа што може би Португалија, сега збориме за пеналот што го добија, дали ќе беше на другата страна, дали ќе го добиеше Гана, и тука е малце прашање, затоа што видовме неколку чудни судиски одлуки на ова светско првенство од почетокот, од првата утакмица која почна со Катар, па до, еве, и денеска со Португалија. Со Канада и Белгија имаше многу... Со Канада, па и пеналот што го доби Аргентина. Да. Не знам дали би се судил за Судиска Арабија, ако беше таков случај. Меѓутоа... Меси и Роналдо се. Да, сигурно, рейтингот ни носи своја. Меѓутоа, ме изненади тоа што направија две грешки во одбрана Португалија, кои што недопустиви. Не се дозволуваат на такви големи утакмици. И 3-3 ќе беше. И беше многу лесно, да. Многу лесно можеше да се заврши 3-3. Да. А прашање е дали би било утакмицата 3-1 да не ги даде тој гол вториот така брзо, да го дадат вториот гол и после одма го дадо и третиот гол и може би тука ја доби утакмицата. Повторно ќе кажам, значи Португалија е сериозна репрезентација, мора да сметаме за еден од кандидатите за до минимум до некое полуфинале, но сигурно и Гана нема да биде така. Фудбал денеска. Па да, покажа многу репрезентации дека денеска сите играат фудбал. Со исклучо да кажеме на Катар или не знам на Коста Рика, останатите екипи сите покажаа некој свој стил. Да, Иран, сигурно мислите им се тамо што се случува во нивната земја. Да. Со исклучо на тие две-три репрезентации сите покажаа фудбалска зрелост. Азиските репрезентации изненадија пријатно. Да, па азиските, видете, ова светско првенство... Саудиска Арабија, Јапонија, па и Јужна Кореја,
Саудиска Арабија е специфична репрезентација. Сигурно знаете дека они имаат 16 или 15 фудбалери кои што настапуваат. Да, Ал-Айн таму. Ал-Айн, да. Во еден од најдобрите клубови во Саудиска Арабија и во Азија. Да. И сигурно тоа е и преднос на репрезентацијата. Може би тоа е и тоа им дава можност да играат така како што играа против Аргентина. Играа со многу плитка формација, ако се сеќавате во првите 30 минути, Аргентина беше во 5-6 опсајди, кај што одлучува може би сантиметри, но беа опсајди и за да го направите тоа треба да сте многу воиграни. Да. Останатите репрезентации може би немаат толку време да се спремат и да играат на така прецизни движења. Сега доаѓа тоа неизбежното прашање. Колку влијање има тренерот или селекторот тука? Јас мислам дека 90% има влијање тренерот на екипата. Да. Да. Саудиска Арабија, да. Бил Саудиска Арабија, Мароко, да. Бил во Брегот на Слоновата Коска, се успеси. Да. А никако да се наметнува во Европа, ама сепак таму покажа. Значи, огромна е влијање. Па да, видите, кога ќе тргнете негде, натака кога ќе влезете еднаш да работите, сакате повторно да работите. Затоа што сигурно менталитетот е другачи од Европа таму, меѓутоа и задоволството и резултатите кои ги направите се исто позитивни и сигурно дека тој е добар тренер, со самата утакмица покажа дека знае што сака Саудиска Арабија, знае што сака и тренерот ја покажа фактички е огледало на екипата. Тренерот своите идеи преку играчите ги спроведува. Знае да ги мотивира, знае да ги да го извлече максимумот, затоа што најбитно од све е да го извладите максимумот од играчите. Ако играчот го даде својот максимум, вие сте среќни и сте завршиле работа како тренер. Да. Сега прашање е само квалитетот и индивидуалниот квалитет на играчите, колку би можеле да го дадат, колку го имаат својот максимум. Да. Зоке, ако Србија го остави во баражот Португалија, Швајцарија го остави Италија во баражот, па да се сретне со Македонија и да извиси за ова светско првенство. Како ти се чини денешна Швајцарија? Победа 1-0, на победата не му се гледаат заби. Па видите, Швајцарија е една репрезентација која од пред може би 10-15 години се наметна и се стабилизира под водството на Отмар Хицфилд, да, како една репрезентација која знае што сака, го игра својот стил на фудбал. И не е чудно што постигнува и вакви резултати. Значи, има противници кои што знае дека може да ги победи и денеска така делуваше Швајцарија. Играше стрпливо, во своите редови има неколку квалитетни индивидуалци кои знаеше да ги користи пред се стрелецот на голот Чакири и постојано, значи, ја држеа топката, играа стрпливо, ја чекаа својата шанса и го решеа над преварот со резултат 1-0. Мислам дека и не се изморија многу во една таква ситуација. Толку ми дозволи противникот. Да, противникот беше физички цврст и противникот исто не е за поценување. Тоа се репрезентација од Африка кои знаат да играат фудбал и знаат, значи, да казнат ако има грешка, ако противникот физички не може да се носи со нив и тоа го гледаме. Значи, а од репрезентациите кои се доаѓаат од Африка, одигра Мароко, одигра добро. Тунис, значи, исто така е денеска и го гледавме и Камерун. И Гана, значи, и Камерун, тоа се репрезентации, да, кои Сенегал исто да сега играше со една силна репрезентација, меѓутоа верувам дека во таа група Сенегал има реални шанси да биде втори, да. Да, ќе биде тоа со Еквадор, да. Да, да, да продолжи понатаму. Катар веќе ако него сметаме за некој сериозен против, значи доколку го совладаат Еквадор, тие ќе одат во следната рунда. А она што мене ме импресионира од оние репрезентации кои направија пријатни изненадувања, значи во првото коло, збориме за Саудиска Арабија, за Јапонија, па денеска и ја следев и Јужна Кореја, тоа се репрезентации кои имаат голем напредок во индивидуалната игра, а исто така и репрезентации кои многу добро се подготвени за да се спротистават на секој противник, имаат верба во својата игра. Значи, играа пресинг по цел терен, правеа проблеми на противникот и индивидуално видовте фудбалерите на Саудиска Арабија како паднаа головите по три четворица фудбалери, дриблинг, добар ударот, тешка позиција. Значи, им треба малку простор, да, им треба малку простор и веројатно кога ги спомнавте селекторите, веќе има селектори кои се предплатени на такви успеси
Да го земеме Вахид Халил Ходжич, например. Селектор кој што однесе многу репрезентации на светски правенства, за жалост со Тунис сега не дојде тука. Со Мароко, да. Бидејќи го сменија пред самото светско правенство од непознати причини. Од познати, бидејќи беше во конфликт со тие фудбалери, со тие звездите. Да. Мислам дека има и многу повеќе. Не беше благодарно тоа. Да, не е важно. Во секој случај, значи, тоа се селектори кои си ја работат својата работа, значи доаѓаат во средина, поставуваат начин како што Боре Христов бил во Карабах таму и помогнал Карабах да постави свој систем на работа, своји школи, своји младински погони и тоа му носи резултат после 10-12 години. Значи тоа се селектори кои знаат што сакаат, затоа не случајно реков и Пикси е селектор кој што знае што сака, има голем авторитет, меѓутоа факт е дека денес имаше многу звезди на теренот и против Бразил мора многу повеќе трчење. Тоа е репрезентација која има во своите редови изворени фудбалери кои играат индивидуално, кои играат и колективно и технички подготвени, што еден од нив може да го реши надпреварат во секој момент. Мислам дека во една таква ситуација Србија одигра онака како што треба со тие фудбалери, не се трошеше многу, тоа е мој фај, и мислам дека се ке стави на следните две средби и може да помине понатаму. Да. Може, забравивме последната утакмица за денес, Уругвај Јужна Кореја. На хартија Уругвај делуваше како фаворит. Добро, своите редови има одлични индивидуалци, но на теренот се покажа азиска репрезентација Јужна Кореја тврд орев. Да, како што кажа и Зоран, секако дека азиските изненадуваат ново светско првенство, може би и периодот што се игра им одговара на тие репрезентации. Меѓутоа, веќе можам да кажам дека веќе фудбалот дојде на такво ниво каде што големи репрезентации нема таква предност како што имаше пред 10 години или пред 8 години или прошлото светско првенство. Затоа што веќе сите селекции играат фудбал, сите селекции играат модерен фудбал со брзи транзиции, со брзи напади, со висок пресинг, со не знам позициони напади, гледате дека многу репрезентации своите напади ги почнуваат од голманот. Никој не се решава да избива топка према напред, него сите почнуваат да играат од голман, па преку штопери, имаат разработено шеми. Другите репрезентации сигурно сите играат и висок пресинг, така да фудбалот и за тоа дојде сега во ова светско првенство дојде на такво ниво каде што нема веќе некоја голема разлика, него тука се изедначија репрезентациите. И сметам дека како ќе тече првенството, така и ќе гледаме и подобар фудбал. И ќе гледаме и добри резултати, и добри голови, и ќе биде интересно за сите. И изненадување ќе има сигурно. Да, сигурно. За посетување, кога играше Аргентина, Шаман една ноќ пред да се одигра утакмица, кажа, отворено го имамо и снимено, кажа дека овде ќе има изненадување. Што бевме цинични, не му верувавме. Шаман, како ти се утакмицата Швајцарија Камерун, како би ја коментира? Тие двете репрезентации се тука некаде. Имаше среќа Швајцарија, постигна гол, победи заслужено и се надевам дека Швајцарија и ќе игра подобро и против Србија и веројатно и против Бразил. Ќе игра подобро сигурно. Пошто имат тие се мотивирани, психички се мотивирани многу. Има некои изјави од нивните фудбалери што покажуваат дека навистина се психички многу спремни. Па, не знам како е распоредот, дали ќе играат прво со Бразил или со Последно играат со Србија. Последно играат со Србија. Тоа ќе биде многу. Дали треба да играат, како ќе играат против Бразил? Да. Дали ќе играат на резултати или пак ќе се чува за Србија и тоа е многу дискутабилно. Тоа ќе биде на 2 декември, така мислам. Има, пошто има 3-4 дена. Кога сме кај Швајцарија, има тука 6-7 фудбалери кои имаат преку 50, 60, 100 настапи за националната селекција. Колку е тоа важно за една екипа?
Па добро, таа репрезентација веќе ја колку што знам и колку што ја пратам, веќе играе последните 5-6 години, играат малте не во состав со дополна... и резултат и на Исвил, но и на Владимир Петковиќ, мислам. Сигурно, да. Сигурно, дека он мислам дека беше 3-4 години селектор. И може би и он го почна подмладувањето, односно стварањето на оваа репрезентација, каде што сега она доаѓа до некоја старосна граница фудбалска 26 до 30 години, се грото репрезентативци, и сигурно тоа е доба на фудбалер кој што може да го даде тогаш максимумот. И они се и добро и се познаваат, и добро играат и на големи надпревари. Они не случајно ја испрлија Италија, нели? Да. Ја постави Италија во бараш, го освоија првото место и не случајно играат во пат на последните светски првенства, европски првенства, се стандардни играат. И ако се сеќам добро, мислам дека они пред сигурно едно десетина години играа финале на U17 или U19 репрезентација. И грото од тие играчи кои што играа во таа репрезентација како напаѓачот што беше Мболо? Не, деветката сега што игра овој Сеферович. Сеферович, да, како Сеферович игра во таа репрезентација. И сигурно тоа време сега, од тоа време до сега они веќе дојдоа до една фудбалска зрелост, каде што се репрезентација започнати, каде што мислам дека секој го може да победат. Како нашата репрезентација од тоа што... Браво. Од Полска. Нашата репрезентација која што беше на U21 дојде за 3-4 години во репрезентација, каде што и направивме резултат каков што го направивме, и сигурно и они го имаат тој период поминато, и затоа сметам дека ништо чудно и да ја пројдат групата, ништо чудно и да идат и понатака и да стигнат и до четвртфинале, затоа што се репрезентација која што може да игра против секој. Да. Се зборуваме и за други теми, нашиот фудбал, другите и после реклами. Што ме спотете пара публиситаре? Рекнеме на студио, подбиседувар пред тема че лиден ме потроен пореде темата вчера. Господине Христов, ние не начнавме малку темата за нашата репрезентација. Кога беше Европското првенство лани, друго чувство беше да се и да се погледне утакмица, сигурно зоки били на лице место. Да земаш учество на Европско првенство, тоа е голема привилегија за секоја репрезентација, но во последно време гледам дека некако не оди во нашата репрезентација. Кај е проблема? Дали е смена на генерацијата или нешто друго? Плюс тоа, немавме и прекогаш и среќа, немавме среќа со жребката сега за... Да. Ни падла Англија и Италија, па може би тоа, ако извиси Италија, зашто овој пат да ни Англија, да не... Да. Кај е генерално проблем? Видете, па добро. Еве, например, значи, последниот пораз со Азербејджанија прели чашата, како се ви. Да. Секако задоволство беше што учествувавме на Европско првенство, да, за сите нас. Задоволство беше да присуствуваме таму и како репрезентација, и како држава, и ние, како индивидуи. И Шабан, и Зоки како новинари. Сигурно дека генерацијата што беше на Европско првенство во 70-80% е истата, останата и исклучок со исклучок на неколку играчи кои што се откажа од репрезентација. Да. Меѓутоа, влијанието сигурно на Пандев е големо, затоа што знаеме сите за каков играч се работи, за каков профил на човек се работи, и сигурно дека неговото отсутство до ден денеска влијае во репрезентацијата. Имаме играчи кои што доаѓаат, кои што се исто квалитетни, како Барди, како Елмас, како... Да. Да кажам, Алиовски, да... сега доаѓаат и помладиве како Миовски, и така натака, меѓутоа го нема тоа потребно искуство кое што го имаше Пандев за создавање на таква позитивна атмосфера како што беше во тој период.
И сигурно дека може би ќе треба малце и време додека се појави некој лидер, да. Та, буквално лидер на зборот, затоа што Пандев беше буквално лидер. Да. И во Соблекувална, и на терен, и надвор, и сигурно дека таква личност тешко се надополнува. Се надевам дека брзо ќе ја пребродиме оваа моментална криза што се појави во последните месеци, но играчите мора да сватат дека мора они да го понесат тој товар и дека они мора да излезат од таа криза. Никој друг не може да помогне, да. Освен они самите може да излезат од оваа криза и се надевам дека во март, кога ќе почнат квалификациите, веќе ќе видиме таа репрезентација која што беше пријатно изненадување. Да. Да. Зоки, како ја гледаш моментално да си од агол на еден вака новинар? Мислам дека репрезентацијата секогаш е огледало на националниот фудбал. Она што се случи со нашата репрезентација и успехот кој го постигнаме со пласманот на Европското првенство беше токму она вистинска слика и вистински правец како треба фудбалските селекции да работат за репрезентацијата, па дури и клубовите требаше да направат чекор напред за да и од домашната фудбалска сцена имаме повеќе фудбалери кои би конкурирали и би добиле место во националниот тим. Ако се сеќавате пред 2-3 недели, значи на пресконференцијата, селекторот Милевски кажа дека имаме фудбалери, имаме репрезентативци кои играат во клубови, кои се во европските лиги, меѓутоа немаат минутажа. Мислам дека треба да се работи на тој менталитет и една друга работа која што во овој момент е многу важна, на која треба фудбалската федерација, значи добарне внимание, оне што го кажа Боре Христов за репрезентацијата на Швајцарија, кај што значи, сега играат фудбалери кои имале успех со младите селекции и затоа Швајцарија е еден сериозен тим на ова светско првенство, знае да игра против секој, има искусни фудбалери, меѓутоа она основа врз која се гради репрезентацијата е од тие млади селекции. Мислам дека во ситуација кога се пласиравме на Европското првенство, ние имавме многу добра база во младата репрезентација за националниот тим. И тука имаше, значи, Милевски еден огромен успех, успеа да собере фудбалери, да ги канализира, да направи една репрезентација која направи успех. Да се подсетиме дека прво младата репрезентација отиде на Европското првенство, па во следните квалификации во една силна група, каде Шпанија беше неприкосновена, ние бевме втори. Значи, мислам дека во оваа ситуација сега ние имаме фудбалери и репрезентативци кои се уште се од времето на Милевски од младата репрезентација. Мислам дека репрезентацијата до 21 година во овој момент не носи репрезентативци, барем од она што ја го следам, може Боре повише ги следи, тоа е повеќе во тренерските води. А фудбалската федерација на Македонија требаше да го канализира тој успех на нашите две селекции и фудбалот во таа организација доди уште еден чекор понапред, а тоа е преку обезбедување на многу подобри услови за домашната фудбалска сцена, да се бориме да добиеме системско решавање на фудбалските проблеми во Македонија, значи нашите клубови да не бидат препуштени сами на себе, на газдите кои даваат пари, не даваат пари, имаат приходи, немаат приходи, видовме што се случи со Ренова. Значи, ние мораме како држава, ако сакаме спорт, да им помогнеме на клубовите на тој начин што големите фирми кои прават многу пари се заинтересираат за фудбал, а за тоа треба закони, треба начин. А нема тука ќе ги седнеме ние сега и ќе им кажеме ајде давајте пари, не, тоа мора да се канализира, да се реши на друг начин. Мораме да го имаме Вардар во прва лига, мораме да го имаме Пелистер, не смеевме да дозволиме Ренова која беше расадник на млади фудбалери, имаше добра фудбалска школа, спонзора да се откаже затоа што гледа дека фудбалот е бунар без дно. Значи мораме да работиме на тоа да ја поправиме фудбалската слика преку стадионите, преку унапредување на сите надпреварувања. Нема само првата лига да биде, а втората и третата. Па ние имаме во Скопје илјадници деца фудбалери што пропаѓаат затоа што нема клубови. Ние можеме да направиме една трета лига да биде топ лига, имаш интернет телевизија, не мора националните телевизии да се занимаваат. Со многу малку пари да има фудбал на интернет, на телевизии, да се поправат тие стадиони,
да се направат каде се цементарница, локомотива, алумина, да не ги набројам кои клубови се недостасуваат, значи од тука треба да започнеме за да го качиме фудбалот. Ние имаме еден проблем каде што имаме младински школи, клубови кои вадат фудбалери, фудбалски школи има доволно. Имаме една изворедна детска лига на ФФМ каде што има надпреварување. Меѓутоа како растат деца, нема каде да играат фудбал. Нема каде да играат. Еве Буре Христоф е подобран запад, тој се обидуваше во неколку клубови да го направи тоа, него како гледате кај нас нема и трпение, 2-3 порази, ајде тренерот ќе го смениме. А нема клубовите, значи, трпение да му дадат на некој тренер да направи една програма, еден проект кој што на долги патеки ќе ни носи резултати и ќе ни донесе да. Футбол. Еве, Борше Ристов ќе ни каже како е искусството со Азербејджан. Сте работеле тамо, класичен пример е клубот Караба, например, кој редовен учесник во Европските лиги. Не смее да се занамарува ни Нефчи, има тука клуб. Како се работи тамо? Па добро, јас имав среќа да отидам пред 10-12 години прв пат таму. Бев заедно со Дјогова Джиевски отидавме и станавме и таа година шампиони со ФК Баку. Меѓутоа, јас после година дена или две години максимум, повторно бев повикан во Азербејджан. Карабах ми понуди да работам кај нив. Спроведовме една филозофија која што ја работиме тука, која што се работи сега веќе 12-13 години. Отворено, значи ги кажам, тоа е шпанската филозофија која што сегдека во светот беше и употребувана. И се направи еден проект кој што еве до ден денеска трае и кој што дава резултати. Со самото тоа што знаеме дека, мислам, јас знам дека Карабах 9 од последните 12 години, 9 години е шампион на Азербејджан, веќе 10 години или 8-9 години игра во европските купови, каде што последниве 6-7 години е редовен учесник на во групната фаза, дали во Лига Европа, една година бевме и во Лига шампиони 2017, така да работата што се таму во повеќе во фудбал. Па видете, инвестираат, меѓутоа ако споредиме со нашите клубови инвестираат. Меѓутоа ако споредиме со резултатите и со противниците со кои што игра Карабах, каде што еве оваа година сите знаеме дека беа во група со Фрајбург, Нант и Олимпијакос. Сите три клуба се пута, да кажам, некој се Олимпијакос се можда пута 3-4 со поголем буџет, а Нант е пута 10 или Фрајбург се пута 10. Меѓутоа на теренот немаше никаква разлика буџетот на Карабах и буџетот на Нефчи. Заради тоа што системот и начинот на кој што се тренира и кој што се игра внатре во Карабах дава резултат и може да дозволува да играш против секој противник. Истото што го зборевме сега и со Саудиска Арабија. Стилот на игра, тренерот што го постави внатре, го даде резултатот со Аргентина. Ако се одлучат да играат со стилот на Србија, сигурно немаше да направат резултат. Може би некој што треба да влезете во ризик. И без ризик резултат не се добива. Ако седиме во таа комфорна зона и ако се задоволуваме од нормално мали достигнувања, тогаш резултат не можеме да направиме. Така да, основна работа е трпение, работа и давање можност да се работи тоа што го знаат и што можат, што го работат тренерите и што дават резултат. Без со брза промена на тренери, со однесување на газдите на клубовите, со без немање стратегија е голем проблем. Стратегијата и давањето можност и време дава резултат. Ајде да се вратиме и на светското првенство преку лични приказни искуства. Зукиш, колку светски првенства си зел учесно, светски, европски, други, вакви, големи? Две светски, да, и две европски. Како е чувството да бидеш таму како спортски новинар? Па секако дека тоа се големи настани, големо искуство, чувството е изворено. Секако за нас новинарите е една предност што
ние сме многу близко до главните актери, многу близко до луѓето кои што се кремот од фудбалот во тие VIP ложи или во тие VIP простории каде што има некоја средба, дружба за време пред надпреварот, на полувремето, понадпреварот, така да може да ги сретнете сите оние фудбалски звезди што некогаш сте ги гледале во детството, да поразговарате, да почувствувате каков е амбиентот. И мислам дека сите тие фудбалски ведети или фудбалски звезди навистина се обични луѓе, многу коректни, секогаш се подготвени да разговараат, да го поделат мислењето, да почувствуваат како е да се дружат со новинарите. Како е условите за работа за новинарите од тоа? Па мислам дека секогаш новинарите, мислам дека го имаат она најважно, најважното, а тоа е приватени се како број еден на шампионатите, значи обезбедена е храна, обезбедени се пијалоци во секој момент, одлични простори за работа, прес, соби, во секој момент интернет, значи новинарите може да побараат се она што им следува и секогаш тоа и го добиваат. Освен на Евро 2020, бидејќи тогаш короната беше со... Да, сега тоа се, да, тоа се услови кои што се ворени. Имаше ворени ситуации. Услови, да, така. Имаше... Да, меѓутоа, мислам дека, беше све... дека новинарите на такви шампионати... Организацијата? Организацијата, секој пат FIFA, UEFA се трудат да биде беспрекорна, имаат многу луѓе, задолжени, професионалци, волонтери, и сето тоа функционира. Знаеш зашто ве прашав? Имаше многу полемики. Од кога почна Светското првенство во Катар, се сомнева луѓето во дали ќе може земја, не фудбалска, условно кажана земја, да организира Светско првенство. Како ти се чини организацијата на ова Светско? Па вака, на прв поглед гледам дека се функционира беспрекорно. Сега има некои разлики во бројки на стадионите, посетеност, има некои написи, слушаме за фановите, не очекувале вакви услови, очекувале ваква земја, вакви градови, меѓутоа факт е дека, например, Катар е една земја со специфични временски услови и така се прилагодени сите тие здание што ги имаат изградено, таму сега може би временските услови се поприкладни, меѓутоа пак гледате некои репрезентации тренираат со маски, на некои прекина тренинзи или не ги одржаа поради преголема влажност, висока температура која ќе се земе во предвид тоа. И затоа мислам дека на тој начин и овие земји се конструирани. Ти имаат големи трговски центри, не може вие дорите кога е нас на Битпазар да шетате и да се знае кај може дорите и... И мислам дека тоа на тело на вивачите... Мора да се прилагодиш на нивните услови. Не се надвикнати, сепак во западните земји има повеќе понуда, поголема слобода, однесувањето е многу по-либерално, таму си има други правила на однесување, мислам дека тоа им пречи. Меѓутоа, сепак тоа се ни прекрасни земји, каде што луѓето направиле нешто кај што немало ништо, значи пустини и други услови за живот, и одеднаш гледате оази, мислам дека тоа на вистина изгледа фрапантно и на некој начин се чудите зашто, например, еве, кај нас немаме такви стадиончиња, немаме такви подобри услови за работа, луѓето многу инвестираат, го сакаат спортот. Иако може би наведу може ќе добиете впечаток дека обичните граѓани не се многу толку загреани за спорт, како што се луѓето кои што инвестираат шејци или собственици на големи бизниси. 200 милиарди долари инвестирано во ова Светско првенство, да. Па тоа е веќе друго прашање. Мислам дека никој не бил во загуба во организација на Светско првенство. Се трошат пари, се заработуваат. Пропагандата е голема. Секој што успел да направи такви услови за одржување на Светско првенство, веројатно знае да ги врати и парите. Да. Господине Христов, како сте се чини Катар како организатор? Дали е се во ред со организацијата? Гледаме, навивачи има, добро, има и празни столчиња, но инфраструктурата, стадионите се одлични. Да, сигурно они направили одлични услови за одржување на Светско првенство. Сигурно дека малце е по-специфично ова Светско првенство од причина што Катар е земја која што е, да кажеме, не во високо ниво на фудбалска развиеност и каде што фудбалот е на прво место, да кажам, како што е во европските земји. Меѓутоа, сигурно дека вложено е многу труд, многу пари
и сигурно дека ќе биде се окей до крајот на првенството. Видовме дека на почетокот кога беше првата утакмица Катар со Еквадор, да. После 2-0 луѓето се заминаа. Луѓето да се заминуваат. Сигурно таа култура ја немаат за да останат до крај како што е. Столчина, сигурно билетите се купени, па некој има побитна работа доколку да доаѓа на стадион. Па сигурно. Видете, ја можам да кажам дека бев на конгрес на ФИФА во Катар и така на лице место видов како функционира. Тоа е држава, значи, многу богата, каде луѓето се подготвени, меѓутоа имаат и систем на работа. Значи, вие можете да појдете, ФИФА организира настан и ви бара дрес кодинг на 50 степени да одите во дело со кравата. И вие одите на отворено и гледате дека тие имате еркондишен на отворено, кај што ти се чувствуваш на 20-25 степени. Тоа го има и на стадионите. Значи, затоа чини многу овој шампионат, значи не се препушта ништо на случајно, се организирано, ако треба ќе се пушти и клима на стадионот да се одржи над преварот во идеални услови. Сигурен сум за тоа и затоа мислам дека овој шампионат, колку и да е критикуван, на некој начин отвори други перспективи на фудбалскиот спорт, да. А и со резултатите што се постигнуваат, јас би бил презадоволен да се јави сега некоја репрезентација што велимо третиот свет, да се вивне во фудбалот го обединува луѓето, да. До сега доминираат репрезентации од Европа и од Јужна Америка. Во Македонија сите се жале дека нема паркинзи, нема и тоа е. Да, тоа е делот. Па добро, тоа може би требаше да се искористи тој настан за да се промовизира. Како што ја гледаш, тие направо го искористија, се ќе направат стадиони и ви гарантирам дека ќе го качат фудбалот на сигурно на повисоко ниво и во иднина на Катар ќе биде, ако ништо повеќе, барем близо до Саудиска Арабија. Да. Ние спомнавме некои фаворити за освоение на ова светско првенство. Шабан Реков беше во Црна Гора. Имаше една промоција на книгата на Иван Годил. Сигурно се сеќавате на кому, на жалост, на 26 годишна возраст требаше да ја прекине фудбалската кариера поради болест на жолтица. Да, да. И тука сретал големи звезди од бившата Југославија кои дава своје видување во врска со ова светско првенство. Па да ги следиме. Тим дека има ивете фудбалите, газетарот ќе пласим пред фаворитот. По мене се бити Аргентина и Бразил одамно нису били у бољој форми ни една и друга репрезентација и тоа им е циљ крајни. Мислим да Француска има са европског подручја изузетно добру репрезентацију. Угодно изненађење, ја мислим да би Србија могла да направи доласко са Фиксом Стојковичем направиш једну страшну атмосферу. Па добро, увек е ту Бразил, Аргентина, не знам, Француска, Белгија, Немачка, тоа се репрезентације које објективно у сваком тренутку су, ајде кажемо, неки под наводницима фаворити, али никад се не зна, јел, фудбал је таква игра де никад не можете предвидити шта се може дешавати, поготово како што смо рекли, каквим се околностима игра, шта све, први пут се игра у том временском периоду, па ћемо видети, јел. Меној ће аорта Бразилии, прав. Бразилии ће, кан традит фудбалот. Ja bih izdvojio Brazil kao, po meni, kao jednog ozbiljnog kandidata za svjetsko prvenstvo. Jasno da tu ima i drugih reprezentacija. Belgija igra jedan fantastičan nogomet. Španjolci su malo pali. A Hrvatska, mislim da je bitno da se prođe taj prvi krug. Formusko favorite. Podoširujemo što je Argentina mu bo kampion bo trok. Sa Argentina što je vetmi štet, će e ljujen će kanju gjithmon. Ata nuk lujnë si të lujnë në Evropë, ose shtete tjera, po e lujnë lojnë e vete që kanë lujnë gjithmonë. E të është në Evropë të tonë po lujnë njëtë parafërsisht. Mislim da moji Francuzi, broj 1, ali bi ja stavio u favorite i naše dvije reprezentacije, Hrvatska, Srbija, mislim da oni imaju jako, jako dobre reprezentacije uz Brazil i da su to neki favoriti, da kažem, iz moje duše, iako ne smijemo zaboraviti Brazil, koji sigurno nakon dugo vremena želi da osvoji svjetsko prvenstvo. Ali ja još jedan put, ja bi ostao na favoritima Brazil, Francuska i naše dvije reprezentacije. Favorit jan gjithmon njete, si Brazili, Germanija, Argentina.
Franca, mendoj Spanja janë favoritët kryesor dhe nuk mendoj që një nga këto skuadra nuk duk ta fitojnë në kampionatin botnor. Skuadrat e mëlaja me eksperiencën më të madhe, me emrat më të mëlaj, sigurisht që din se si fitohet një kampionat botnor. Pa teško je govoriti o favoritima, ja mislim da je to moće da se tek poslije prvog kruga možda da imamo neku ideju ko će biti među favoritima, sigurno da velike zemlje futbalske uvijek su oni tu, uvijek se na njih može računati. Međutim, u današnjem futbalu gdje svi trče, gdje su svi taktički spremni, manjak jednog igrača važnog može da poremeti sve. Pa ja bih čak tu pridodao i naše susjede, recimo Hrvatska koja ima jednu izuzetnu jaku reputaciju, pa recimo i Srbija ima također vrlo jaku reputaciju, ali nije nemoguće da neko iznenadi, posebno ti neki latinsko-američki reprezentacija, pa čak i ove azijske reprezentacije koje dolaze, i one su dostigle jedan veliki nivo. U svakom slučaju teško je prognozirati, ali očekujemo prilike finale od tih velikih sila koje su imale priliku da osvajaju svjetsko prvenstvo. Međutim, sigurno da tu kad će se vodi Latinska Amerika i Evropa, mislim da tu kad Germanija, Francija, tu kad Portugalija, tako da latinsko-amerikanske te zemlje, tu kad se Brazil, Argentina, može bi neki favorit, outsider da iznenadi, su dobro igre, su kvalitet, međutim pred sve, neočekujeno, posebno, uzbudljivo i kvalitetno svjetsko prvenstvo. Pa ja mislim da mi ipak ne možemo ponoviti ovo. Glupo je govoriti protiv svoje zemlje, ali mislim da smo mi imali dosta sreće, pogotovo na ovom svjetskom prvenstvu u Rusiji. Mislim da mi možemo, ako dođemo do četvrtfinala, tući se nogom u neku stvar. A i sve ove, za nikoga ne možeš reći da je izraziti favorit. Ubrojio bi tu i reprezentaciju Engleske, naravno hrvatska reprezentacija. Vidimo, Srbija najavljuje da će i ona učiniti sve da dođe što dalje, koliko je to realno, koliko možemo zapravo očekivati od reprezentacije Srbije. To je teško u ovom trenutku prognozirati, ali smatram isto tako da će Hrvatska i ovaj put pokazati najbolje od sebe, da će ovo biti ono što se kaže last dance čuvenog Luke Modrića, i vjerujem, navijam za Hrvatsku da bi mogla otići možda i do samog kraja. Ndoqëm, para shikimit, shumon, këto intervista janë bërë gjatë shëndrimit në Maltëzi para filimit të kampionatit botror. Me cilët disa ditë para filimit të kampionatit botror, pa janë dikun të 12 anketa, është Kemal Alispahic, është një ish-lojtari i Slobodës nga Užica, është Faruk Hadžibegić, një emër i njohur i futbolit në Jugosllavinë, Mehmet Bashdarević, Gjevat Prekazi, Neshat Xhaveli, Ivica Shurjak, Neshat Xhaveli, Lubomir Radanović, është i cili mbahet mend me golin që e shënoi kundër Bullgarisë në momentin e fundit. Rudi Vata, një emër emblematik i futbolit shqiptar, pastaj di gazetar, njeni bosnjak, Emir Delić, i cili është i Algezirës, dhe gazetari tjetër i Slobodne Dalmacijes, Didić. Pra, dhe më thënë, këto të gjithë janë emrat e njohurët, të cilët kanë dhënë kontribut për futbolin dhe punojnë për futbolin. Ki ishte fati im që ti takoj, të bëj intervista atë sa kisha mundësi, dhe besoj se edhe qikusit tonë dhe tjenë të knatëm në këto emrat, të cilët në një kod ndoshte edhe kanë anuar për këta futbolist. Shkojmë me blokun e ditë të marketing dhe kthehemi sërish në studio. Rikthehemi në studio me emisionin Mundo Klan. Shumë, nesër është ditë e re, Fatiri. Loja 3, si është orari ndeshjeve? Shumë që një kukoshi u trishtë. Rasporedur gjimate për sebe site. Pra, nesër filon raundi ditë i ndeshjeve në kampionatin botëror, Katari 2022, me dy ndeshje në grupin A dhe dy ndeshje në grupin B.
me fillim në orën 14 në grupin A, Katari takohet me Senegalin, fillon në orën 14, dhe ndërsa ndeshje tjetër që është edhe ndeshje më e rëndësishme është Holanda kundër Ekuadorit, me fillim në orën 17. Këto ndeshje mund të jenë edhe vendimtare për ekipet të cilët pretendojnë të kualifikohen në fazën tjetër të në të tetën e finales, në 16-ën e finales, pra. Ndërsa në grupin B gjithashtu ka dy ndeshje. Uelsi takohet me Iranin, kjo ndeshje fillon në orën 11, pra nesër në orën duke filluar nga ora 11 fillojnë me ndeshjen mes Uelsit dhe Iranit. Ndërsa ndeshja, do të thonim ndeshja derbi i ditës, është Anglia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo ndeshje fillon në orën 20. Pra, do të thonë këto janë ndeshjet. Është 4 takmisi za utre. Grupa A i grupa B, Katar, grupa A, Katar, Senegal, Senegal. Holandia, Ekvador. Dali Holandia që që redi ushte pobjede. Ola, vi ke početat në vtori od kruke, kade delo dhe reprezentacijite nemat pravo da napravat kiks. Edna ti reprezentacije sigurno je Senegal, koji mislim da je golem favorit protiv Katar i nema da ispoštiva šansa da ostvari pobjeda i da ostane vo igra da se bori za второто mesto со selekcijata najverojatno na Ekvador. Mislim da je Holandija je tuka favorit i tija zabeleži i втората pobjeda. Во групата Б, дуелите како што ги следиме се доста понеизвестни. Велс, Иран, мислам дека Велс е во блага позиција на фаворит, меѓутоа мислам дека Иран ќе одигра многу подобро отколку што одигра на првиот натпревар против англичаните. Иако Велс, Англија, ако земеме една паралела, тоа има доста сличност во фудбалот и затоа мислам дека Иран ќе ја трансформира својата игра и ќе се обиде да се одбрани на овој натпревар. Не верувам дека може да биде победа. Меѓутоа мислам дека може да дојде барем до еден бот. Што се однесува до дуелот Англија со Соединетите Американски држави, Англија покажа дека доколку и се даде шанса, може да казни, знае да постигнува гол, има полетни млади фудбалери и сето тоа може да и донесе и втора победа. Меѓутоа и американците прикажаат дека се репрезентација која има своја игра, знае да игра на резултат, она што го одигра во првото полувреме на првиот надпревар. Мислам дека покажува дека се сериозна репрезентација и ја испуштија победата, беа подобар противник. Затоа дуелот со Англија ќе покаже кој е вистинскиот квалитет според мене на оваа репрезентација. Англичаните имаат победа, можат на овој надпревари на Рим да задоволни собот. Да. Господин Христов, вашето предвидување за втрешните утакмици? Па добро, јас исто сметам дека Катар е еден вид аутсайдер во оваа група, фудбалски. Сметам дека Сенегал, мислам дека ќе ја добија утакмицата со Катар. Секако мора да оставиме некоја мала резерва, затоа што сепак Катар е домакин и нема да биде баш пријатно и втората утакмица да ја изгубат. Што се однесува за Холандија и Еквадор, гледајќи ја првата утакмица Холандија-Сенегал, Холандија не ја доби така лесно утакмицата. Да, имаше, искусство е. Да, имаше голем проблем. Во последните, да кажам, последните 15 минути ја реши утакмицата и дојде до тие три бода и очекувам дека нема да биде едноставно со Еквадор да добијат утакмицата, затоа што и Еквадор е репрезентација која што е солидна репрезентација, средена репрезентација која што знае што сака на европското, иако не можеме да имаме јасна слика после утакмицата со Катар, меѓутоа ќе видиме. После утакмицата со Холандија ќе видиме и силата на Еквадор. Да. Што се однесува до група Б, првата утакмица Велс Иран, мислам дека и двете репрезентации тука има максимумот во тука ќе завршат на светското првенство, затоа што и Иран не покажа квалитет со Англеска, иако може би има квалитетни играчи во составот, меѓутоа не покажа нешто што ќе даде некоја сигурност или за нешто понатака да размислуваме. А Велс е репрезентација која што игра долги
последниве и европско и светско игра на, на мундијалот и на европско првенство. Меѓутоа доаѓа така се со некои, да кажам, сумњиви игри и резултати со еден удар на гол, со еден прекин или тврда утакмица на 0-0. Како репрезентациите од островот, така да ви знаеш. Како репрезентациите од островот, меѓутоа да, прави резултат, што е најбитно. Така, и очекувам дека ќе биде така, неизвестна утакмица. А што се однесува последната утакмица, Енглеска САД, тука искрено очекувам добра утакмица, затоа што ги сметам Енглезите за едни од фаворитите на ова светско првенство. Ако направиме една ретроспектива за Енглеската, за Енглеската репрезентација, ќе видиме дека они во последните две светски и последното светско и последното европско или последните две европски почнаа да прават резултати. Да. Е, сега прашањето е зашто почнаа да прават резултати? Светското до полуфинале. Да. Моето мислење е дека они направи една стратегија, мислам и мислење и читав некои колумни таму што се во врска со Енглеската, со Англиската репрезентација. И они направи една стратегија, која што мислам дека е на ниво на државата, направи силна лига. Последните десетина години, мислам дека лигата драстично се промени од предходните години. Да. Со самото тоа што донесува, може да ги донесува најдобрите тренери во светот, од Муриньо, од Клоп, од Гвардиола, од сите сега шпански тренери, германски тренери кои што се од Конте, од Покетино, Тухел. И со самото тоа што фудбалерите кои што растаја во тој период работеа со најдобрите тренери. И со самата работа со нивни, со тие тренери, они го дигнаа своето фудбалско ниво. И резултатите се видливи. Да. И затоа очекувам дека ова светско првенство ќе биде тенцијот. Да, не успеа да го вратат фудбалот дома, така? Може би, не успеа, меѓутоа, да. Добро. Ако гледаме 10 години назад, они спаѓаа уште во групите и беа многу слаби, слаби репрезентации. Имаат млади, одлични играчи, сегашност и иднина. Да. И едно нешто што исто би кажал, селекторот на Англија, кој што е тренер, кој што, ако се сеќавате за неговата тренерска кариера, он веднаш, после завршување на фудбалската кариера, го поставија за главен тренер на Саутемптон, мислам. Да. И во брзо време он се откаже. Односно, самиот излезе и каже дека јас не сум спремен за да бидам тренер на вакво ниво. Јас мора да седнам да учам прво, да се едуцирам, да се развивам како тренер, да се градам како тренер, па после тоа да земам поголема или екипа, или репрезентација. И он се врати на клупа, да кажам, седна, учеше, се спремаше и повторно, кога дојде веќе на селекторска функција, веќе знаеше што сака и како сака да постигне со резултатите. А исто се однесува и за САД, која што е репрезентација, јас ја гледав првата утакмица и за мене репрезентацијата на САД остави голем впечаток, затоа што игра модерен фудбал, игра подреден фудбал, знаеа што сакаат во сите фази на игра, знаеа како да напаѓаат, знаеа како да прават пресинг, знаеа како да излагаат од притисок, има, мислам, голем процент на играта и ипак САД е една огромна земја со огромна организација, каде што се уште ние... светското првенство во Соединените Американски држави е најпосетеното светско првенство. Да, најпосетено. Да, меѓутоа, они се во сите спортови не оставаат ништо на случај. Ние имаме среќа да имаме селекторна женска репрезентација нашиот Владко Андоновски. Да, Шате. И јас како професор во Центар за едукација имаме семинари и многу пати го уклучуваме селекторот на... Да, и доаѓа и го уклучуваме онлайн на нашите семинари. И он многу пати кажува за организација, како се организирани. И лигата секоја година е појака, МЛС лигата. И лигата е појака, меѓутоа, они работат 24/7.
Мислам, таму ништо не се остава, со големи стручни штабови, со доситници организација и резултатите, они се веќе колку, две години, два пати светски првци во женска конкуренција. Така да не сумњам дека и машката репрезентација ќе направи добар резултат. Ги спомнавме сите, заборавме една репрезентација која направи изненадување, Јапонија. Германија не е веќе таа репрезентација. Но надвор од фудбалската игра, што ги водешува навивач целиот фудбалски свет е понашањето на јапонските навивачи. Имаме еден прилог во врска со нив да го погледнеме. Në përjetët sociale hiti i vërtet e shëndruar formacioni i Koreës së Jugut në ndeshjen e sotme kundër Uruguajt. Madje 5 futbolistë të formacionit të parë kishin emër të njëjtë, portieri dhe 4 mbrojtësit në fanella kishin emrin Kim. Emrat identik ku a kishin bërë specifike të tyre në komentuesve të ndeshjes, për derisa në rjetet sociale, qarkullojnë shaka nga më të ndryshme për emrat në formacionin e partë të Koreës së Jugut. Dobro, ovo beshe prilogot za dënesni od nëtëpërbar od Koreja. 5 играчи, ти се случило некога да коментираш ваков начин, а 5 играчи да се викаат исто. Тоа има некои репрезентации, некои земји кај што навистина и за самите коментатори е тешко да ги следат фудбалерите кои имаат слично или да, дури исти презимиња како што се корејците. Порано Парк беше доста застапено презиме, сега Ким. Ако коментирате, например, репрезентација на Исланд, и тие имаат доста слични презимиња и така, навистина, на крајот, да, Исланд, Сон, да не ги набројуваме, и во ракометот, и во фудбалот, така да, тоа е, меѓутоа, денеска се виде дека репрезентацијата на Кореја, навистина, е една репрезентација која игра извонредно, дисциплинирано, технички, максимално беа подготвени, игра на некој начин. Мислам дека тоа влијание од играта на Барселона, таа тика-така, толку добро има разработено, што во ниту му еден момент не можете да видите паника во нивната игра или пак да се загуби топка без дополнителен чекор или дополнителна борба за неа. Тоа го почувствува селекцијата на Уругвај. Иако беше фаворит, се виде дека ќе морат многу повеќе да трчаат за да може да направат резултат против Кореја, меѓутоа тоа не се случи. Да ги гледаме јапонските навивачи, но и играчите на Јапонија, како се однесуваат во стадионот, но и во стадионицата. Пас përfundimit të ndeshjes me Гjermanин, тифозët јапонез në стадиум, në vend që ta kremtojnë fitorin historike kundër Гjermanис, filluan ta bëjnë atë për të cilën tashmë njihen në botror. Tërësisht kanë pastruar tribunën e stadiumit Kalifa, duke u përkullur në shenjë falëndërimi se cili tifos që undimonte. Një sjellje e këtillë tifozëve japonez ka shkaktuar reagime të shumta pozitive në përjetet sociale, kurse reagime të njëjta ka shkaktuar edhe akti i futbolistëve japonez. Pas fitores historike, e kanë pastruar zhveshtoren duke e bërë më të pastër se sa që kishin gjetur. Për këtë dëshmonë edhe fotografia e FIFA-s që tashmë është bërë virale. Ndërkaq, edhe një tifoz japonez që kishte shkuar në Katar për të mbështetur kombëtaren, ka tërhequr vëmendjen e rrjeteve sociale me një transparent interesant. Shefi dashur, të falenderoj për 2 javët e pushimit, thuhet në mbishkrimin që ky japonez e mbante gjatë ndeshjes Gjermani-Japoni. Ова е убавината на фудбалот. Зоки сигурно бил. Светското првенство во Германија забележав, мислам дека тоа и тука може би е дел од тој амбиент, каде што на прикупувањето на пијалок, вие мора да платите кауција од 1 евро за чашата што ќе ја добиете или за пластичното шише. Со цел за да потоа го вратите да не правите ѓубре. Има многу навивачи кои што одат на светските првенства,
со празни джепови, имаат само влезници за надпреварите и тоа, тие тоа го прават, собираат се што ќе најдат, што кое што може да го вратат, за тоа добиваат пари, овцете им се враќа и на тој начин успеваат да преживеат за време на светското првенство да го следат. А мислам дека таа информација нашите фанови ја немаат, нашата репрезентација за жала ретко оди на големи настани, меѓутоа ја видов навивачи од Бразил, од многу држави кои што доаѓаат, спијат на железничка или по паркови, а единствените пари што ги имаат се тие пари што ги, ја, ова кауција ја собираат и со тие пари се купуваат храна. Зоки Борше, ви благодарам многу што бевте гости вечерва во емисијата Мундо Клан. Посакувам успех и во тренерската работа, па и во професијата. Се надевам дека ќе гледаме убав фудбал, ни остануваат уште 20 нешто денови. Па нека победи фудбалот, нека победи подобриот и се најубаво на овој свет и за вас и за сите. Јас само би го прашал Шабан, пошто гледам добро прогнозира кој ќе биде светски првак, да не размислувам многу. Шабане. Шабан рекол... Јас тоа ќе го кажам кога ќе заврши утакмицата, веднаш и резултатот и стрелците и сите ќе ги кажам. Да. Така е недобро, така? Да. Пошто јас го погодив резултатот Италија-Македонија 0-1, после имам откај знаеш, да. Знаеш? Сега... Јас во едно сум сигурен дека сепак ќе биде таа вечна битка Латинска Америка-Европа. Големата четворка ќе бидат таму. Или одите. Така, да. Уште еднаш ви благодарам. Благодарам. И јас ви благодарувам што се одазвавте на мојата покана и благодарам многу. Благодарам. Пратели, ше густа нерувам, дочете на едиционата емисионите Мундо Клан. Дели емисионите на Радас, Мирбавши.